неговиот клучен потез надворот тие договор со ИНА, ориентирањето на Македонија на дворешен план, беше тоа што 92-а ми се согласи, веројатно искрено, американците да влезат во Македонија целосно. Тоа беше одлука 92-а, не можеше без него да биде направено од министер за внатрешни, така. И после тоа, предвидливоста на албанскиот фактор, генерално смирувањето на Македонија во регионот, ризикот од напад од Србија, проблемите со Грција добија друга димензија која се американците внатре. Тоа беше клучен момент за историјата, 92 година, и од понатака политичките односи со американците се развива, ама на разузнавачко, воено, што имам полициска основа, кога се веќе внатре, кога имаме заеднички акции со нив дури. Тоа беше многу важно. Они од овдека го покрива и војната во Босна, подоцна и Косово. Од овде. Не беа тамо и од овие бродови во Италија. Од, така што тоа беше вистинска врска која нас не преживеа и која ни даваше многу важна сигурност дека нема да бидеме монета за подкусурување на овие балкански алчни државчиња кои се околу формираа, има своји трауми на почетокот, а посебно Србија беше проблем. За нас беше Србија проблем најголем. Заканата од неа беше најреална и константен. И константа до 96-та година. Професоре, можете ли да се навртите самите кон својата кариера и да може би кажете самиот нека грешка што се кајате, што сте направиле некој пропуст и некои стратешки моменти? Еве, речеме, многу луѓе на Facebook би ми рекоа, поставиме го тоа прашање, како тоа неговиот брат бил собственик на фришопови, кога вие сте биле министер за внатрешни. Ете, гледаш. Нешто, ние влечеме кога човек има кариера, кога има посебно пак голема кариера и значајна кариера, влече како ние китови налепени алги на себе, налепени паразити, тоа изгледа, знаеш, многу смешно. Некои од нив може да ги демонтираш, некои не, ги пушташ едноставно да одиш. Например, во овој случај, мојот брат никогаш немал фришоп, ни во моје, ни предходно, ни посходно време. Кога некој објави тоа за време на кампањата, мислам, објавија, брат ми ги тужеше, а и ти отчуте, ништо не кажа. Тоа е многу јасно, ако има такви ситуации, они ке ги најдат документите, пет пати ке ги извадат документите, дека еве га документот, кај што брат му дал. Прво тоа, тоа е лага ординерна. Меѓутоа, кој ке го демонтира тоа? Пет пати да демонтирате, никој не верува. Нешто мора да ти прикачат во таа смисла и веројатно во политиката не можеш да избегнеш таков тип на коментари, ароганција од почетокот. Некои грешките се во основа. Прво, например, моја грешка, сега си замерам, што кога долж мандатот во Министерството за внатрешни, јас воопшто не внимавав и не обратив внимание на комплексот досие. Ова што сега го злоупотребува. Тоа се стоеше таму некој магазин и никој... Стоеше некој магазин, ние градевме држава, ние бевме демократи, не се бавевме. Например, не ги видов досијата на моите колеги од Правен, кои биле соработници на службата. Тоа не го видов. Медам бев во таа смисла некаков политички скоро хендикепиран демократски се занесував и беше грешка тоа. Потоа тие дел од нив ги избришаа кога дојдоа на пример на да во комбинацијата со ова се ги земе и сега има една требаше тогаш да направам малку по внимателен увид во тоа и да не ово, да речеме целиот тој процес можеби да заврши во тој период, да не се остави вака, да се развива, да направиме некаков процес на кратка лустрација, здраво поставена во тој период и да ја завршиме. Верите дека сте биле демократи во тој период? Сериозно го мислите тоа? Е, и ние бевме демократи за овие сега. А ни Нова Македонија, што беше цело време на ваша страна, МРТВ беше на ваша страна. Видим. А немаше ни па опција друга, немаш или кидеш кај увести, или нема уопште, мислам, си извинам, увечеш. Панде Којемишевски не бил никогаш на моја страна. Панде бил на страна на Бранко. Тоа е точно, и бил другар со него. Вие сте биле на друга страна на Бранко? Јас сум бил со групата на, и тоа ми биле пријатели, со групата на новинари, што Ацо Кабранов, тогаш Мирка Велиновска беше, не искачаше од кабинетов кај мене, нели, ој, Геро, тоа е точно, во тој период, и само идеолошки,
во корист на македонската држава, стварно и демократија, ја искрено мислев дека треба да се подржи постојан независен дневен весник. Не со парите од МВР, како што Нова Македонија му префрлува на герот. Тие беа храбри момци кои сами тоа го направија. Но секоја подршка им дадов, тоа е точно. И на себе ја примив најголемата омраза од НИПОТ, која до сега, како што гледате, ден денеска ве мрази и пандемија. Како што гледате, не може да го заборави, тоа. Тој не може да го заборави за джабе. Тоа. Дали беше ваша кардинална грешка што сами прифативте да не пишувате повеќе за дневник и таа ваша фамозна, веќе легендарна колумна у вторник? Се знаеш, у вторник имаш колумна на Фрчко и што нешто друго? Не, саше дневник не е пристојно, тоа е канта тропа новинарство сега, тоа не е пристојно место за пишување. Јас тоа го очекував, меѓутоа традицијата беше толку голема, скоро 13 години, што знаев, оставив на нив тоа да го завршат. Да не правам драми сега, ја скандалозно го напуштам, тоа знаев дека ќе се случи. Јас имав еден посебен статус тамо, бев и посебно награден на нивна голема молба да пишувам за нив, и тој хонорар беше многу пристоен тамо, и нивна идеја беше. Тоа све не беше моје барање никакво. Мислам, беше моје барање, а не беше нивото на хонорарот моје барање. Значи, они сакаа мене да ми имаат тамо, во ред, тоа беше една заедничка love story. Они го променија на тој начин, да, тоа е такво едно место, таква една дупка. Не, не хонорарот, хонорарот беше само она, приказната кога завршува. Меѓутоа, тоа стана таква една дупка, тамо. Со работката ваша? Зборите? Не, не, не. Весникот. Што мораше да прекине линијата на соработка со мене? Иначе, он не би го читале. Само мене ме читале и не би знаеле која ориентација дневник да има. Дневник си фати ориентација како треба. Тој весник, како што му беше наложена, тоа не беше моја, ни приближно. Дури и да не беше ни некоја неутрална, барем да може да е поднослива. И тука он искористија да го завршат, да ја завршат приказната, што е добро, што е во ред, мислам. Дали сте поголем демократ отколку што сте левичар? Дали сте воопшто левичар? Дали сте либерал? Како се себе си ногите во тој координатен систем? Јас сметам дека мојот главен хабитус е слободите и правата на човекот, тоа е основно, значи демократија врзана за слободите и правата на човекот, не за партиите, пошто демократијата има дел на партиска демократија. Значи, ние мораме да имаме слобода. Најмалку ми се важни нивните конзервативни вакви или онакви идеологии, какви сака нека имаат, али ние мора да имаме слобода. Само во слобода ние можеме, македонците, да се дослободиме, да ги пронајдеме нашите ангели и демони, нашите вистински енергии. Ако некој ни ја укине слобода, тој го уништува во основа македонскиот дух. И тоа е најголемиот греф што ова власт го прави према собствениот народ. Ке видат тоа, ке увидат тоа дека го прават. Вас лично ви е многу поважна слободата, отколку дали сте гладен или сит? Не, види, ја можам да бидам скоро месец дена на вода, не би ми штетело, да саше. Добро. Значи, може да бидам гладен слободно еден период. Туку, да не бидам се ироничен, ја не страдам од тој елементарен дел. Поентата ми е дали други кои страдаат. Поентата ми е дали сега сама сепак не беше на висината на нивна социјалдемократија, оној социјал зборот буквално го прочкрта, онака со црн маркер го искорна од таа нивна. Ја не можам да ја препознам. Можете ли ви да се сетите уопште кога СДСМ направил некој потек што би можело да спадне графата на социјалистичка активност, социјална активност? Не, добро. Студентски домови, ништо тапа, значи и автобуси, да, полони автомобили ги штита овие увозниците, буквално, мислам, тие се супер ултра екстра неолиберали, мислам. Лажам? Да, не се ни неолиберали, за жал не се неолиберали, туку се една така, една голема структура која има добри позиции кај меѓународната позиција на Македонија, кај меѓуетничките односи, СДСМ има секогаш подобри позиции од ДПМН, и има некаква чувствителност некаква генерална за демократија? За демократија околу медиите помеки се. Да. Не, тие не би го правеле ова ни од далеку. Инаку има лош однос кон новинарите и слободата, тоа е точно. На пример, кога Пандеви е другар, како може да бидете тука за слобода на медиите? Тука е крај, завршува приказната, добива бркови приказната и завршува.
Тука нема, меѓутоа имаа поголемо чувство дека не сме, на пример, они не можеа да стават ваква личност за министер за образование, како што беше, но они мислеа дека секогаш треба некој професор да става. Валјда како елемент на пристојност. Не може министер за образование